Во континуитет сме посветени и сериозно го сваќаме прашањето на управување со миграциите во нашата земја поради неколку клучни причини од големо значење. Управување со добросостојбата и безбедноста на нашите граѓани и националната инфраструктура. Исто така обезбедување на валидност на нашите договори со регионалните и европските земји за ова прашање, но истовремено и обезбедување на продолжени канали на солидарност за секој еден мигрант кој влегува во нашите граници. На крајот на криштата, управувањето со миграциите не значи управување со бројки, туку работа со луѓе. Од друга страна пак, една од главните форми на управување со миграциите значи и почитување на нашите закони, бидејќи сите нелегални обиди за влегување во земјата мора и ќе бидат процесирани согласно сите правила и регулативи со правни процедури кои се правични за сите засегнати страни. Овој јуни ќе бидеме во Струга, а Преспа форумот за диалог ќе биде најдобра можност за споделување на мислења за оваа важна тема која има влијание не само врз една, туку врз сите земји по светот.